Носителот на листата во изборната единица 3 од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, Влатко Ѓорчев, го пушти во употреба новото фудбалско игралиште во општина Чашка. Тој најави изградба на нова спортска сала во училиштето Тодор Јанев, на која треба да се почне со работа во идниот период, како и преостанатите проекти посветени на оваа општина. Како и вториот дел од наводнувањето што се однесува на хидросистемот Лисиче, доградба на обновената болница Јасеново, понатаму со земјоделските субвенции, компјутеризацијата во училиштата и цела низа на мерки кои што ќе ја заживеат општина Чашка и овој дел од Македонија. Се работи за позитивни мерки, за добри процеси, за дела кои што се завршуваат и кои што се градат и се надевам дека сите граѓани на општина Чашка ќе уживаат во нив и дека ќе влијаат позитивно и на младите во овој дел, но и на економијата. Ова игралиште е дел од проектот на Агенцијата за млади и спорт и Владата на Република Македонија, а задоволство од новото игралиште изрази градоначалникот на општина Чашка. Исто така сме радосни што заедно со нас е и пратеникот кој што сето ова заедно, нели, преку владата, имплементирано преку Агенцијата за млади и спорт, ни го овозможија, меѓутоа и многу често ни помагаат со доделување на спортска опрема која што е многу битна. Ние, како што кажав, како општина сите ги поддржуваме, меѓутоа понекогаш не достигаат средства, а сме радосни што токму оваа година фудбалскиот клуб Бабуна ќе влезе во втората лига, сега сите се натпреваруваат во регион. Во општина Чашка има шест фудбалски клуба и сите ќе можат да го користат новото игралиште.